Општина Штип е во процес на дигитализација, па за кратко време системот ќе се стави во функција. Помалку гужви и чекање во редици треба да биде резултатот од воспоставувањето електронска комуникација помеѓу општината и граѓаните. Новиот софтвер ќе овозможи праќање барања по електронски пат и целосен увид во предметот како и испраќање на решенија, што според градоначалникот Јорданов ќе се активира веќе од следната година. Е избрана фирма која што го изработува софтверот во вредност од 50.000 долари, проект преку UNDP. Овој софтвер ќе овозможи подобра електронска комуникација со нашите сограѓани, поголема транспарентност во работењето, затоа што веќе гужвите пред шалтери, чекањето во редици ќе бидат минато, затоа што нашите сограѓани преку оваа дигитализација ќе можат да комуницираат со Општина Штип преку електронски пат, без да доваѓаат овде. Барањата кои што досега ги доставуваат во општинската зграда, ќе можат истите да ги достават по електронски пат. Исто така да имаат целосен увид во предметот кој што Општина Штип го работи, на кој службеник е распореден, до каде се постапките за изготвување на одредено решение, исто така и решенијата ќе можат да ги добијат по електронски пат. Со дигитализацијата ќе се овозможи електронско пријавување на потребите и проблемите на граѓаните, што според Јорданов ќе придонесе за заштеда на време и енергија. Меѓутоа, ќе остане и праксата за средби лице в лице со надлежните. Нормално начинот на комуникација, во зависност од потребите, секако дека може да се остваруваат средби и овде, но сепак ние излегуваме во пресрет на потребите на граѓаните, оние кои што не се во можност да дојдат во општинската зграда, да можат истото да го обслужат на еден побрз, попрактичен начин, а тоа е од електронски уреди од дома, за да имаат можност да, еве да кажам, заштедат време, да заштедат енергија. Новиот начин на работа нема да изискува нови вработувања, бидејќи градоначалникот смета дека сегашниот број може да ги задоволи потребите. Општината има доволен број вработени кои ќе одговорат на барањата преку електронски пат. Не предвидуваме нови вработувања, сметам дека во Општина Штип има доволен број на вработени кои што може да ги сервисираат и овие потреби, и овие, еве да кажам, работни задачи, да се практично одговара по електронски пат на барањата на граѓаните, така да сега за сега не се планира, затоа што сметам дека Општина Штип има доволно вработени за да одговорат на потребите на граѓаните. Дигитализацијата на општината и подобрување на услугата кон Штипјани беше едно од предизборните ветувања на кое се работеше веќе неколку месеца.